Во строгиот центар на Кавадарци, во новиот центар и во Ваташа ќе се постават мерни станици за квалитетот на амбиенталниот воздух кој го дишат кавадарчани. Ова произлегува од меморандумот за соработка што денеска го потпишаа градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев и ректорот на Штипскиот универзитет Блажо Боев. Еве денеска имаме прилика да потпишеме меморандум за соработка со општина Кавадарци како универзитет кој заочи во Штип. Ние во насока на зајакнување на капацитетите на универзитетот и нивната соработка со локалната заедница во Република Македонија, покренавме иницијатива за потпишување на договори со неколку општини во Република Македонија, каде што универзитетот го заочи во Штип има свои наставни центри. Така да до сега беше е потпишан договорот со општина Кавадарци, ќе биде потпишан договор со општина Струмица, со општина Штип, со општина Гази Баба и со општина Прилеп. Значи, оние центри кај што универзитетот го заочи во Штип има свои наставни центри. Се во насока на тоа да се зајакне капацитетите на овие локални заедници и во соработка со една високообразовна установа која продуцира знаење и која трансферира знаење. Јас во оваа прилика исто така би сакал да споменам дека како гест на прва активност во поглед на тоа дека меморандумот не е само хартија во која стојат нешто напишано, ништо не правиме од тоа. До крајот на месец декември во општината Кавадарци ќе го монтираме првата станица за мониторинг на амбиенталниот воздух, една од станиците. Ќе бидат неколку во Кавадарци, значи едната од станиците ќе ја монтираме до крајот на декември месец и ќе биде врзана во системот за информирање на граѓаните во општината Кавадарци за она што се случува со амбиенталниот воздух во градот Кавадарци. Мислам тоа е гест на добра, да кажеме, волја од наша страна да покажеме дека сакаме сериозно да соработуваме со локалните заедници. Таква мониторинг станица веќе инсталираме во Штип и ќе инсталираме една во Струмица во овој налет. Во Кавадарци се надеваме дека од негде до февруари месец ќе монтираме уште најмалку две станици кои ќе го покријат целокупниот град во поглед на нашиот начин амбиент и на нашиот начин метален воздух за граѓаните на општина Кавадарци имаат правилна информација во тоа што се случува со амбиентот. Кавадарчани често негодуваат околу точноста на податоците кои доаѓаат од мерната станица на Министерството за животна средина и просторно планирање, лоцирана до Обштинското основно училиште Гоце Делчев, бидејќи е лоцирана на многу фреквентна сообраќајница. Боев вели дека би требало тие податоци да се во ред, а со новите мерни станици, во секое време граѓаните ќе можат да го проверат квалитетот на воздухот. Тие станици се покуставувани во некој програма и во некое време што требало да бидат направени како што се направени. Веројатно имало презура за избор на локација. Ја не сомневам во тоа дека локацијата е таа што треба да биде. Меѓутоа, ние овде станува збор за мрежа што ја развива Универзитетот Гоце Делчев во Штип во Република Македонија како собствена мрежа во она што значи амбиентален воздух во државата, бидејќи имаме доволно знаење и доволно капацитет да тоа може да го правиме. Нашата станица ќе биде поставени во неколку локации во градот и тоа едната ќе биде во централното подрачје од веројатно на самата општина Кавадарци, другата ќе биде поставена во Ваташа и трета ќе биде поставена и на кружниот тек. Така да во генерална слика ќе го знаеме амбиентот во градот Кавадарци во секој момент на веројатно на ова што значи информативен билборд на општината горе ќе бидат информациите прикачени и секој на сите мобилни телефони што ги имате дома и што може да ги гледате во секое време е она што значи амбиент во градот Кавадарци. Реков, тоа е станица на Министерството за животна средина и јас се надевам дека се е во ред. Градоначалникот на Кавадарци Митко Јанчев нагласи дека оваа соработка со Штипскиот универзитет е од особено значење за општината. Нашето денешно потпишување на меморандум со Штипскиот универзитет е едно отпочнување на движењето на работите меѓу Штипскиот универзитет и општина Кавадарци во делот на научно истражувањето дејство и во делот на она што значи вклучувајќи го и амбиенталниот воздух во град Кавадарци. Со поставувањето на оваа мерна станица која ќе треба да ја поставиме до крај на месец декември е донација од Штипскиот универзитет и со завршувањето на другите две мерни станици во Ваташа и во новиот центар, ние ќе имаме комплетно покриено на целокупното подрачје на град Кавадарци, а Штипскиот универзитет како истражна научна институција врз основа на тие податоци ќе прави елаборати, физибилити студии да го откриеме точното загадување на градот од каде доаѓа, што е тоа што е загадувањето и да најдеме заеднички предлог решение во делот на намалувањето на загадување. Така да ова денешно потпишување на меморандум за соработка од големо значење, поготово што нашиот ректор на Штипскиот университет, господин Блажо Боев, е со потекло во Кавадарци, живее во Кавадарци. Мене до сега ми е жал што не бил искористен како потенцијален стручнак научник во делот на она што значи негова лична определба,
наука и во делот на Штипското университет. Штипското университет е една од најголемите университети со голем капацитет кој што може многу да влие и да помогне во овој дел, баш го спомнувате сега.